Страчинарски тигри во подбеласичкото село Мокриево повторно ја обновија традицијата стара неколку века. За празникот Василица, луѓе маскирани со рогови на глава, стапови во рака и звонци на појас, ги бркаа лошите духови од селото. На овој начин, жителите од подбеласичкиот регион во Струмица го одбележаа почетокот на новата година. И така да, значи стара традиција била од дедовци, прадедовци и така да. И имаме добри успеси, имаме со това, стварно има добри успеси, има луѓе од Прилеп, има луѓе од Скопје, значи да кажем, мислам, од цела Македонија доваѓаат луѓе да не посетат за тај случај. Ова манифестација во Струмичко Мокриево содржува по 10-ти пат во организирана форма и привлекува голем број туристи од земјава и странство. На присутните се дела суџуци и качамак од ченкарно брашно. Значи секоја година порасноме помалце, мада таа година а сме на исто стање како лани, со 120 кила колбаси, а 120 кила имам колбаси, кажам, и 90 кила качамак. Да. Или бракадан на наш, значи това е това. Значи, мада временските услови тешки, ипак успејаваме некако да излеземе денеска на крај. Страчинарските игри во Струмичко Мокриево се испреплетуваат и со многу верувања поврзани со овој празник, како што е делењето ракија на деца што пелтечат преку звонарски звонци.